Околу 30-ина ликовни дела масло на платно од Интернационалната кичевска ликовна колонија 2015 година се изложени во фоаето на Центарот за култура во Битола. Публиката има можност да погледне различни светови и индивидуални пристапи. Секој од уметниците преку својот личен говор се обидува да воспостави една нова врска меѓу духот и сопственото време. Не останува колонијата само во Кичево да вегетира или да функционира, таа, мислам, после завршувањето на деновите кога е активна и кога ги изработува делата од гостите уметници, таа фактички шета низ Македонија и пошироко, мислам, зависно од соработката нивна со странство. Така да, Домот на културата е втора, мислам, презентент на оваа изложба, после Прилеп и понатаму заминува за другите градови во Македонија. Сликарите и вајарите кои учествуваат на оваа позната ликовна колонија можеби работат на стари теми, но нивните дела се нови, изработени се во ритамот на новото време. Сите овие дела се нови, не по стилот и вкусот кои се менуваат како модата или личниот сензибилитет и моралната чистота. Мотивот е во колонијата не е определен, така да инспирирани уметниците од, дали од архитектурата, дали од богатата природа, мислам, или од богатствата природни во околината на Кичево. Овај, секој придонесува со својата техника или опус, што би се рекло, да го презентира она што го осеќа или што го чувствува. Сите овие уметнички дела претставуваат нова визуелна размена на мислења. Ликовното творештво е слобода на мислата, уметноста е сублимат на духовната слобода. Во уметноста нема апсолутно вреднување. Времето што застанало на нивните платна и скулптури не е само време на уметникот, туку и време на публиката.